Две лица се измамени во врска со дрва за огрев. На двете лица им било ветено дека ќе добијат дрва, а откако ги платиле парите, останале и без пари и без дрва. Едниот случај е во Трубарево, а другиот во Брњарци. Во Трубарево вчера околу 14 часот од страна на непознато лице извршена му е измама, при што му биле одземени 200 евра. Оштетениот граѓанин му кажал на сторителот дека сака да купи дрва од него, но сака прво да ги види. Тие се упатиле кон камионот каде што се наоѓале дрвата. Во меѓувреме сторителот се вратил во домот на оштетениот и од сопругата одзел 200 евра со изговор дека така кажал нејзиниот сопруг, пошто заминал во непознат правец. Жителка на Брњарци пак завчера во времето од 12 до 13 часот била измамена од страна на непознато лице, при што и биле одземени 5000 денари. Измамата е извршена од страна на непознато лице на тој начин што жената му дала пари за да ѝ донесе огревно дрво и откако и рекол дека веднаш ќе ѝ ги донесе дрвата, заминал во непознат правец. Полицијата работи на расчистување на случајот, но граѓаните треба да бидат многу внимателни и да не наседнуваат на вакви изговори, затоа што ова не се единствените случаи на измама со дрва за огрев. Пред извесно време на истиот начин беа извршени неколку измами.